Сообраќаен буквар. Како да поминам преку улица кога ќе се симнам од автобус? Пред или зад автобус, или на пешачки премин? Големите црвени автобуси многу често се наше превозно средство до училиште или до дома. Но кога ќе се симнеш од автобус, треба да научиш како, кога и каде да ја поминеш улицата или пак крстосницата. Погледни, истрчувајќи пред автобусот го загрозуваш својот живот. Истрчувајќи зад автобусот, исто така си во опасност. Твојата игра зад или пред автобусот е многу опасна ситуација во сообраќајот. Затоа што возачот во автомобилот што се движи на улицата додека ти истрчуваш, не може да те види. Погледот му го затвора автобусот и не може да реагира со кочење. Затоа запомни, кога ќе се симнеш од автобус, треба да дојдеш до патеката обележана за пешаци, односно до пешачкиот премин. Тука ќе застанеш и прво ќе погледнеш дали има поставено семафор на другиот крај на улицата, што ќе го појави зеленото светло за безбедно поминување. Доколку нема семафор, да повториме, погледни налево за да се осигураш дали улицата е безбедна за поминување, односно да се осигураш дека нема возила што се движат по неа, или пак се застанати пред пешачкиот премин и ти ја даваат предноста. Само тогаш можеш безбедно да поминеш на другата страна на улицата. Сообраќаен буквар.